Вработените од Кочанската болница добија нови униформи, донација од бизнис секторот. Вкупно денес беа предадени 280 униформи, доволни за сите вработени во болницата. Ние како општа болница не сме финансиски способни да ги обезбедиме униформите за здравствените работници. Сега со оваа донација сите здравствени работници имаат практично униформи кои доликуваат на еден здравствен центар. Главен донатор е компанија од Австрија која работи исклучиво со производство на униформи за здравствените работници. Ова е прва донација за Кочанската болница, иницирана од актуелниот кочански градоначалник, а поддржана од бизнис секторот. Ова е само почеток на нашата акција, значи овде нема да престанеме и до сега се праве помош колку што можеше од страна на стопанствениците од општина Кочани во општата болница и се надевам дека ова ќе биде една доводна провокација и за останатите бизнисмени. Илиев најави дека во тек се преговори за уште една, многу поголема донација, но детали за истата не соопшти.